50 проценти од невработените осигуреници кои се осигурени преку Бирото за вработување ја исполниле обврската за пререгистрација, информираат од Здружението на приватни лекари на Република Македонија. Во писмениот допис кој телевизија Здравкин го доби од претседателката на Здружението Лилија Чолакова Дервишова, стои дека досега процентот на реализација на пререгистрација е многу мал. Апелираат до осигурениците по тој основ да се пререгистрираат до определениот рок, кој истекува во понеделник на 31 март. Од Здружението на приватни лекари информираат, доколку осигурениците не се пререгистрираат на време, прегледите на пациентите, матичните лекари ќе си ги наплатуваат приватно. Покрај Здружението на приватни лекари и Фондот за здравствено осигурување се приклучува кон апелот до невработените осигуреници. Пререгистрацијата започна на 3 февруари. Од вкупно 243.000 лица кои требало да се пререгистрираат, обврската ја завршиле само околу 115.000 лица. Уште само една недела преостанува осигурениците кои не ја извршиле оваа обврска да ја извршат. Сите потребни документи за пререгистрација на невработените осигуреници кои се осигурени преку Бирото за вработување се наоѓаат на шалтерите на Фондот за здравство и на веб страницата на Фондот, а институцијата преку својата инфолинија и инфомејлот стои на располагање на граѓаните за било какви прашања.